Кошаркарите на Тетек сутре ќе гостуваат во Струга против Цандрим, во рамки на последното 8-мо есенско коло. Надпреварот ќе се одигра со почеток во 12 часот и 30 минути во спортската сала Нико Нестор во Струга. Тетовските кошаркари одлично ја започнаа оваа сезона и после четвртото коло беа на делба на втората позиција, но следуваше голем пат на формата и три порази во серија. Трите загубени надпревари го однесоја Тетекс на 8-та позиција на табелата, со скоро 3 победи и 4 порази, и кош разлика од минус 55 кошеви. Гостувањето во Струга ќе биде убава можност за избраниците на тренерот Славчо Марковски да се вратат на победничките патеки, но екипата на Цандрим е незгоден противник кој во последните неколку кола игра во одлична форма. Стружани се седми на табелата со идентичен скор како и Тетекс, но со подобра кош разлика. Минатото коло Цандрим забележа тешка победа на домашен терен против составот на Радовиш, додека Тетекс изненадувачки беше поразен од Шкупи исто така на домашен терен. На останатите надпревари ќе играат Радовиш Карпош Соколи, ФМП Академија Ангели, Гостивар Воднјански Лисици и Шкупи Феникс. На табелата во водство е екипата на Гостивар со 7 победи од 7 надпревари и фантастична кош разлика од плюс 213 кошеви. На делба на втората позиција со идентични 5 победи и 2 порази се екипите на Воднјански Лисици, Карпош Соколи и Академија ФМП.